godini. Денеска е Бадник, утре е Божик. Коледарчињата од рано утрово ја најавија радосната вест за раѓањето на Исус Христос. Традиционално, по трет пат во Охрид се одржи Бадниковата поворка на која учество зедоа над 200 дечиња. Добар ден. Ова е првиот дневник на регионалната телевизија У2. Најголем дел од него посветен на празнувањето и начините на кои што се празнува еден од најголемите христијански празници. Новодневников и за измените на законот за наичи и за наичиство во Струга, како изборот на вестиот светот и спортот. Гледајте на. Коледарите и најмладите охриѓанчиња со песна го најавија Христовото раѓање. За најчиството изумира, со измени во законот, младите ќе се мотивираат да го изучуваат. Северна Кореја тестирала хидрогенска бомба. Со костени ореви, јаволка, бомбони и понекоја паричка беа дарувани најмладите кои што утринава со песна го најавија Христовото раѓање. Децата пред секоја порта ги ширеа торбите, а домакините, според традицијата, го почитуваа обичајот и им ги полнеа во знак на благодарност за прекрасната вест што им ја носат. Бадник е празник за семејството, па затоа често се користи поговорката «Пред Божик, зад Божик, кај да си, дома да си». Денес е Бадник, денот пред еден од најголемите празници за православието Божик. Тоа е денот кога се очекува и прославува најубавата вест за Христовото раѓање. На овој ден уште во зорите се слуша гласот на коледарите која соопштуваат веста за раѓањето на Исус Христос. По обичај тие пеат коледарски песни и им се даваат ореви, јаболка, костени и бомбони. Ние кога одиме по куќите ни даваат бомбончиња, благо, јаболка, портокали. Каде ја научи песната? Јас ја научив песната од баба ми. Кога ќе одиме по куќите, ни даваат многу бави работи, како што се бадникови колачиња, оревчиња, лишничиња, бомбончиња и многу други работи. Оваа песна јас ја научив од баба ми, како и татко ми и мајка ми. По мандарини, бомбони и чоколадни работи. Зошто ви дава така? Што е денеска? Коледа. Баба ми. Што ви дава најчесто по куќите? Па бомбони, сладки работи. Зошто ви дава така работи? Па зашто денес е празникот Коледа Леда. Мандарини. Иде? Банани и бомбончина. Добро. Кој те научи на оваа песничка? Да? Мама. Да? Да. Ја знаеш да ја пееш? Знам. Да? Што ви даваат кога ќе одите по куќите? Ни даваат најлонче, нешто јакна, патики, флуза. Бомбончиња, такви работи, оревчиња, нешто? Да. За време на деновите пред и по Христовото раѓање, секој христијанин е духовно исполнет. Неизбежниот символ на Бадник е Бадниковото гранче, кое го символизира здравјето, го слави животот и вечната среќа. Според народните верувања, токму со ова дрво правениот Јосиф запали логан за да го затопли штотоку родениот Исус и неговата мајка Марија. Овие гранчиња, дабови гранчиња, Бадникови гранчиња и смреката е Бадник. Ова е дава символ за вечерата, Бадникова вечера, кога луѓето на Бадник ќе седнат да вечерат сите, кои ќе се спријат софрата, спремат ќе седнат да вечерат и ова треба да го стават во огнот, да го запалат. Коледарскиот ден секогаш завршува со Бадникова вечера. Трпезата е посна со пита, сарма, гравче и риба. Бадник е празник за семејството, па затоа често се користи поговорката «Пред Божик, зад Божик, кај да си, дома да си». На овој ден не се оди по гости и сите треба да бидат во своите домови покрај најблиските. По завршената вечера храната останува нераскрената, затоа што се верува дека и Господ ке вечера. Бадник го означува крајот на 40-дневните Божикни пости. Традиционално по трет пат во Охрид се одржи Бадниковата поворка на која учество зедоа над 200 дечиња. На градскиот плоштад најмладите беа пречекани од градоначалникот Никола Бакрачевски и представници од локалната кои што им даруваа подароци и пакетчиња. Свечениот настан заврши со заедничка молитва и Бадников ручек во храмот Успение на Пресвета Богородица Каменско.
Srdečni od Bog sleze i vode vas se vselim. Svet, svet, svet si presvet gospodi. Da, jaz prv pat učestvujem in... I sreken sem dečinja. Da, sreken sem. Околу 200 дечиња беа дел од Бадниковата поворка која традиционално по трет пат се одржа во пресрет на големиот христијански празник Божик. Точно наплане непосредно до Бадниковата пештера на градскиот плоштад, најмладите беа пречекани од градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и представници на локалната самоуправа кои им подарија новогодишни пакетчиња. Дечињата го надополнуваат чувството на сите православни христијани во Охрид за радоста која го наговестува Христовото рај. Истакна градоначалникот Никола Бакрачевски. Дечината кои ги символизираат ангелчината, го символизираат Христовото раѓање и во духот на старата и изворна традиција ја пеат песната Вечниот Бог, што навистина наговестува една среќа, наговестува чувства на среќа и радост. Летка Филипова вели дека е големо задоволството да се биде организатор на еден ваков верски настан и додава дека кога си има верба и љубов кон Бога, ништо не е тешко. Секое дете беше дарувано и со Бадниково лепче, кое што го символизира, значи, Христос Богомладенецот што се роди во пештерата на Витлеем. Сакаме да изразиме благодарност и до сите што го помогнаа овој настан, значи вака торжествено да го прославиме. Бадниковата поворка тргна од храмот Свети Ѓорѓија Горна Влашка Мала, преку улиците Питу Гули, Јане Сандански и покрај градскиот кеј продолжи до плоштадот Свети Климент Охридски. Поворката заврши во храмот Успение на Пресвета Богородица Каменско, каде беше организиран пречек од страна на старешината на храмот, а целиот настан заврши со заедничка молитва и Бадников ручек. Православните христијански верници денеска го слават Бадник, денот пред големиот празник Божик. Според јулијанскиот календар, секоја година Бадник е на 6 јануари, а Божик на 7 јануари. Прекрасни денови кога семејството во хармонија и очекуваат и прославуваат веста за Христовото раѓање. На Бадник уште од самото утро во секоја куќа се слуша гласот на децата коледари, кои со коледарските песни за здравје и берикет го символизираат гласот на ангелите за раѓањето на Исус Христос. Нас поради, родись я утроча младо, превечни Бог, превечни Бог. Бадник е ноќта на мирот, радоста и сплотеността кога будни го дочекуваме раѓањето на Христос. Во струган овај ден не се става паричка во лебот, а запалењето на огнот отец Васко вели дека поентата е сосема друга. Треба пред се да се бдее. Токму да се подсетат молитвено, иако може би не можеме да ги соприме тие традиции кои што протекоа низ нашата татковина, но сепак нека бидат благословени со молитвено споменување на овај ден во исчекување Христовото раѓање, како што коледарите кај нас во нашиот град Струга, од дом во дом, од куќа во куќа, од семејство во семејство, ја објавуваа песната Дева, девојката денеска го раѓа пред вечното слово, и како што си споменувавме за прекрасните стихири од старата византиска песна Вечниот Бог, кој што возобнови Бигорскиот манастир и ја преведем и музички ја обличим, сепак споменувајќи си ги тие молитви и тие случувања, должноста наша е да останеме во молитвено бдение, но не и во консумирање на се она што телото го бара од нас покрај тие денешни вечерни огнови, заборавајќи на Христовото раѓање. Денес секое православно семејство во своите домови украсени со бадникови гранчиња символично ја очекува веста за раѓањето на Исус Христос, а кога ќе дојде големиот празник Божик, ќе си честита со зборовите Христос се роди, навистина се роди. Православните христијани денеска го слават Бадник. Овој празник е последен и најстрог ден на Божичниот пост. Во секоја православна христијанска куќа се подготвува пост на Бадникова трпеза и се пали Бадниковото гранче, символ на здравието, среќата и славењето на животот.
Бадник е денот пред Божик, навестување на Исусовото раѓање, ден на кој сите се во кругот на семејството. Не постои човек кој не сака да слушне нешто што ќе го стопли неговото срце и ќе му донесе мир, спокој, радост и љубов во неговиот дом. На Бадник се пеат коледарските песни, се палат коледарските огнови, се подготвува посна Бадникова вечера. О2 истражуваше како хриѓани го прославуваат Бадник. Бадник го прославуваме според традиционалните верски обичаи, со постна трпеза во кругот на семејството и секако со посета на верскиот храм. Бадник и Божик се секако големи празници во нашиот дом. На Бадник, односно и на Божик, ги посетуваме пријателите, тие нас не посетуваат. Традиционално во домашна атмосфера, со благодет во нашиот дом. Со постна трпеза, со све посни јадења, посни сарми, посно лепче, со париче. Трпезата на вечер, бадна вечера, не креваме софрата, го чекаме Божиот доспе, ајле, одиме во црква. Обичаите што се изведуваат на Бадник се разликуваат од реон до реон, но заедничко за овој празник е тоа што го сплотуваат семејството и затоа се вели на Бадник и Божик каде и да си, дома да си. По повод големиот христијански празник Божик, честитки до поглаварот на Македонската православна црква, Охридската архиепископија, архиепископот Охридски македонски господин Стефан и до сите православни верници од Република Македонија и диаспората, упатија премиерот Никола Груевски и председателот Ѓорги Иванов. Заеднички да се радуваме и да го славиме Божик за многу години. Нека е честит и вековит големиот христијански празник. Христос се роди, навистина се роди. Се вели во честитките. По повод големиот христијански празник Божик, честитка до поглаваро на Македонската православна црква Охридска архиепископија, архиепископ Охридски и македонски господин Стефан и до сите православни верници од Република Македонија и диаспората, упати премиерот Никола Груевски. Во делот честитката се вели: Божик е празник на семејството, празник на среќата, празник на желбите, празник кога нашите порти се широко отворени за доаѓањето на убавата вест, тив кој спокојно во мир и хармонија со љубов и радост да го пречекаме празникот и пораките кои тој ни ги носи, да правиме добри дела, да имаме разбирање еден со друг, да бидеме љубезни еден кон друг, да го следиме нашиот Бог по патот кој за нас го има поставено. Нека Бог дарува љубов, нека има успех и берикет во секое поле од значење за Република Македонија. Заеднички да се радуваме и да го славиме Божик за многу години. Нека е честит и вековит големиот христијански празник. Христос се роди, на вистина се роди, се наведува во Божикната честитка од премиерот Никола Груевски. Честитка по повод големиот христијански празник Божик купати председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Во дел од неа се вели: големиот христијански празник кога го славиме раѓањето на Синот Божи, нека не исполни со добра мисла, мир и единство. Радоста на овој празник нека биде поттик да бидеме солидарни и хумани во духот на нашата традиција. Посакувам како што сме сплотени за време на празниците, така да бидеме заедно и во текот на целата година, меѓусебе да бидеме човечни, да си помагаме и да се почитуваме. Се вели во честитката на председателот Иванов. По повод големиот христијански празник Рождество Христово Божик, градоначалникот Никола Бакрачевски до верниците од православна вероисповед упади честитка со желби за добро здравје, лична среќа, радост и берикет во семејствата. Во честитката од градоначалникот се вели: Великиот празник на Христовото раѓање Божик, поминете го во радосен амбиент, во топлината на домот, заедно со семејството и ближните, полни со љубов, добра мисла и меѓусебно разбирање. Божик е празник кој потикнува на човеколюбие, почит кон другите и помош на немокните. Христовото раѓање е величествен ден за човештвото, ден кога се здогледа големиот сјај и се означи зачетокот на славењето на љубовта кон Бога. Затоа овој голем христијански празник нека ни внесе мир и спокојство во нашите срца и добрината секогаш да биде во нас, а светлината на Христовото раѓање да ни биде водилка низ животот. Во името на боголюбието да го следиме патот на светлината дарен од Бога и да му се радуваме на животот. Со поздравот Христос се роди, навистина се роди, да го честуваме овој голем празник полни со топлина, љубов и верба за подобро утре, се вели во Божикната честитка на градоначалникот Никола Бакрачевски.
Честитки по повод големиот христијански празник Божик до сите православни верници упати и председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Атанаско Михаилов. Во честитката се вели, нека Бог дарува љубов, нека има здравје, среќа, успех и берикет. Почитувани сограѓани, би сакал денеска на сите да ви ја честитам новата 2016 година, да ви посакам добро здравје, добра среќа, многу успех и берикет. На православните христијани сакам денеска на Бадник да им го честитам големиот христијански празник Божич, Христовото раѓање, да посакам на сите Исус Христос да ни подари многу здравје, многу среќа, фамилијален берикет, на сите да ни донесе многу мир, многу спокој, да не води по патот на успехот. Нека оваа година биде година на берикет и просперитет. Христос се роди, вистина се роди. Се посилни се аргументите што потврдуваат дека не постои записник од предавањето на материјалите од незаконското прислушкување до специјалното обвинителство на 30 декември, во кој точно е наведено што и како се предава. Искусни обвинители за Весникот Дневник коментираат дека ако Јанева и Заев сепак составиле записник онака како што ги задолжува и обврзува Законот за кривична постапка, тогаш го сториле во неверојатно кусо време за кое ниту најспособниот обвинител не би успел. Специјалното обвинителство не сака да потврди дали за извршеното примопредавање е составен и потпишан записник според членовите 89 и 90 од Законот за кривичната постапка. Оттаму само изјавија дека Заев во специјалното обвинителство предал 6 картонски кутии со транскрипти и еден хард диск, но дека други информации не споделуваат бидејќи тоа би ги нарушило тековните истраги кои ги води Јанева. Обвинители за Весникот Дневник велат дека записник за овој тип процесно дејствие не може да се изврши за помалку од час и половина, бидејќи во детали се опишува што и како и кој предава и каде сето тоа ќе се чува. Сатницата на Заев на 30 декември кај специјалната обвинителка Катица Јанева покажува дека тој кај неа се задржал најмногу 20 минути. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија најави дека лидерот на партијата ќе ги предаде материјалите на Јанева во 3 часот попладне на 30 декември. Новинарските екипи и фотографиите направени од пристигнувањето на Заев со заменичката Радмила Шекеринска и подпредседателот Дамјан Манчевски сведочат дека тој стигнал пред обвинителството во 15 часот и 9 минути. Нешто помалку од 5 минути траеше пренесувањето на материјалите од автомобилите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија до просторијата на специјалното обвинителство, каде што било извршено примопредавањето. Заев даде изјава за извршеното предавање пред зградата во која е сместено специјалното обвинителство во 15 часот и 30 минути, а во 15 часот и 35 минути веќе беше во автомобилот за да се врати на Бихачка. Тоа покажува дека Заев кај Јанева не се задржал повеќе од 20 минути. Тоа е огромна разлика во време од она што реално е потребно да се изведе оваа операција според досегашното искуство на обвинителите. Враќањето на калфите во занаечиските дуќани е голема придобивка за занаечиите. Секој занаечија законски ќе има право на најмногу двајца калфи во време трајање од една година. Калфата прво треба да го изучи занаетот, па потоа да се ангажира како мајстор. Враќањето на калфите во дуќаните е една од најголемите придобивки на занаечиите со измените на Законот за вршење занаечиска дејност, кој беше усвоен на 1 декември минатата година. Секој занаечија ќе има право на лице кое ќе го подучува, со што ќе придонесе кон привлекување на младите лица да изучуваат занает, вели председателот на регионалната занаечиска комора Сашо Богоевски. Секој занаечија ќе има право законски да има најмногу до 20 калфи во време трајање од година дена. Условите кои треба да ги исполнува калфата е да е невработено лице и пријавено во Агенцијата за вработување. По истекот на година дена од обуката како практична настава, калфата има право да полага пред тричлена комисија и на крајот да добие потврда за завршен курс за она дејност која изучува.
Најмногу регистрирани во занаечиската комора се фризери и козметичари. Богоевски вели дека кај денешните млади проблематично е тоа што никој не сака да работи, некои занаети кои тотално изумреа, а се специфични во извршувањето на дејноста во работата. Младите се заинтересирани најпоиќе преку проектите на UNDP за самовработување и оние владини мерки исто така кои се за самовработување, најпоиќе се заинтересирани за фризерки и козметичарки. Значи, во последниве 4 години, откако сум председател на Комарова, најпоиќе ше имаме регистрирано, тоа се козметичарки и фризерки. Богоевски вели дека имало години во кои навистина тешко се заработувало, но и години каде што добро се заработувало и дека занаечиите спаѓаат во ниско профитабилна дејност. Во Охрид пред 4 години имало 180 регистрирани занаечии. Сега се регистрирани 250, што значи дека нивниот број од година во година се зголемува. За Струга за најчиството било животна екзистенција. Дедо Аспарух вели, неочекувано беше во Струга да има за најчии. Денеска, за жал, само неколку кумина се занимаваа со за најчиство. Во 2014 година Обштина Струга ги ослободи од плаќање данок сите оние кои што се занимаваат со за најчиство, со цел да се врати стариот сјај на градот Струга. Кај Струга врвел познатиот пат Вија Игнација, само за негово функционирање колку не работи биле потребни покрај наведените самарџи, ортомари, анови за престојување, кожари за правење садови од кожа за пренесување на масло, кајачи на волна, лен, коноп, грнчари, дрводелци и многу други. Дедо Аспарух вели, неопходно беше во Струга да се има занает. Претходно се занимавале со занаетчиство и тргови. Познато е патот Вија Игнација кој водел од Драч преку Солун за Солун. Тој пат водел на Горна Белеца и дел од него врвел ни Струга со тоа што тука било за развиеност овај за најчиството. Познато е песмопеецот и опел песната на Струга Дунчан да имам. Не случајно отпеена таа песна. Струга е почуена по трговијата, почуена е по рибарството. Почујана е под занаечиството, имало колку занаечи, што сега тие занаети постепено изумират. Во Струга занаечиството било животна екзистенција. Во зенито на својот развој во Струга имало 300 дуќани, кога ќе се знае дека ретко сам човек работел во дуќан, ами најчесто со уште еден или со повеќемина од фамилијата, а и со чираци и калфи, а градот броел околу 4 до 5 илјади жители, јасно се гледа дека Струга бил град на занаечи. Струга датира туше многу одамно. Датират уше пред 1500 година. Меѓутоа, било многу мало населено место и претежно се занимавале со занаечиство и тргови. Атракција беше некој пат кој ќе ткаеше баба ми Чилим, убавите шарки, толку беа живописни, што сега ќе купат тепих, индустријски направен. Компјутерот го работа тоа. Денес, за жал, само неколкумина се занимаваат со занаечиството. Во 2014 година Обштина Струга ги ослободи од плаќање данок сите оние кои се занимаваат со занаечиство, се со цел да се врати стариот сјај на градот Струга. Денеска превладуваше облачно време со врнежи од дожд и ветровито со засилен југоисточен и југозападен ветер, кој што ќе биде засилен во западните предели. Во дневникот на О2 следува метео.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на овој канал и имајте пријатно попладне.